Инаку нови избори нема да учествува веќе е познато ОМО Ilinden PIRIN, бидејќи не доби право на регистрација, бидејќи Врховниот суд два дена пред изборите одлучи да не ја регистрира партијата на македонското малцинство. Сепак македонците во Бугарија денеска не го бойкотираа изборниот процес, гледа како Стојко Стојков гледа на денешниот изборен процес. Не можеше да учествува во изборите. Таков е законот и бидејќи не сме регистрирани, не може да учествуваме. Единствената друга опција нели за бойкотиране е безсмислена, бидејќи се однесува на Европскиот парламент. Имаме веќе доста напреднат процес од Страсбург. Веќе добивме одговор на бугарските власти на нашите жалби, па сега ние го правивме нашиот одговор. Значи, може би, ако не до крајот на тази година, утекот на другата, веќе имаме пресуди.